Благодарам, претседателе. Колешке, очигледно е дека овој закон вие нема да го поддржите. Само не знам, нема ли да се срамите кога ќе излезете пред очите на земјоделците од општина Радовиш? Колешке, велите дека ние во предизборие носиме закони. Колешке, дали е во предизборие вие не им испраќате на граѓаните од општина Радовиш, кои што овие два месеци се жалат? Дали е тоа предизборна честитка што на сите земјоделци кои се регистрирани земјоделци им стигнаа решение да плаќат данок, кои 90, кои 60 илјади денари? Тоа дали не е предизборно сега да ги заплашувате, ќе ви биде опростен овој долг, потоа по изборите повторно да им ги наплаќате? Колешке, факт е дека земјоделието во општина Радовиш не оди. Луѓето не се задоволни, живеат потешко. Ние, кога ќе дојдеме на власт, ќе обезбедиме поголеми субвенции од 160 милиони евра годишно.